Почитуван министер Николовски, почитуван вице-премиер Битичи, почитуван градоначалник на Пробишти Патанасов, почитуван генерален директор на ТАБ-МАК Верчко, почитуван советник на ТАБ-МАК господин Петров, почитуван заменик генерален директор на ТАБ-МАК господин Кочен, почитувани представници на медиумите, почитувани граѓани на Пробишти, почитувани граѓани на Северна Македонија. Во овие кризни времења секоја успешна приказна од деловниот сектор е поттик и одговор дека и во овие глобално сложени услови со добро планирање и стратегија може да се постигнува успех и развој. Таков е случајот со компанијата ТАБ-МАК, која произведува стартер акумулатори за сите видови возила, како и тракциски чели, односно акумулатори за вилјушкари. Ова не го кажувам случајно, туку врз основа на презентацијата која што менеджментот ја имаше пред малку и од која што се гледа дека и во услови на најголема криза, особено во услови на ковид пандемијата, кога имаше и затварање, и разграничување и на производство и на дистрибуција, тие не го имаат намалено бројот на вработени, туку напротив го имаат зголемено, а и нивната продажба се зголемува од година во година. Дури 97% од производството на ТАБ-МАК го пласира на странскиот, главно на европскиот пазар, а од разговорите со менеджментот исто така добива информација која дава мотивација дека состојбата во секторот е стабилна со тенденција на натамошен раст и развој. И во оваа година, како и во претходните, компанијата влегува во нов инвестициски циклус од 15 милиони евра. Тоа ќе овозможи значителен раст на производството на 3 милиони стартер акумулатори и 400.000 тракциски челии, што представува пораст од 100% во однос на 2019 година. МАК-ТАБ е една од компаниите која го искористи можностите од Законот за финансиска поддршка и мерките од Планот за економски раст, со кој досега се поддржани повеќе од 150 компании кои што инвестираат во нови производствени погони, опрема и производи. За извозните компании покрај намалување и укинување на царинските стапки на располагање и финансиската поддршка за извозни компании преку Развојната банка на Северна Македонија, при што се работи за ефтини кредитни продукти за компании кои на големиот дел од своето производство го извезуваат. Владата ги охрабрува во амбициите да го зголемат производството, да извезуваат, да отвораат нови работни места. Во услови на пандемија донесовме и имплементиравме 6 пакети антикризни мерки, кои што беа со проценета и имплементирана вредност од 1,2 милиарди евра, при што тие мерки беа насочени и кон компании како што е оваа, и беа сочувани над 80.000 работни места, а беа поддржани преку 20.000 компании во време на големата пандемиска криза. Ова само ја потврдува определбата на владата за одговорно владење и грижа за стандардот на граѓаните и за унапредување на економијата. Постепено работиме и на уплажување на последиците од неголемата глобална криза по Втората светска војна и уште на почетокот ги преземавме сите неопходни мерки за уплажување на ценовните шокови. Брзо и навремено донесовме пакет мерки во вредност од 400 милиони евра за да се амортизира притисоците врз стандардот на граѓаните и да се обезбеди ликвидност на компаниите, а во постојан диалог со бизнис заедницата, синдикатите и сите засегнати страни го напредуваме животниот стандард на граѓаните. Во време на најголемата енергетска криза обезбедивме да има непречено снабдување со електрична енергија во државата, што обезбеди и компаниите да можат непречено да работат во време на голема енергетска криза, што се потврдува и преку работата исто така на МАК-ТАБ во Пробишти. Исто така ја зголемивме и минималната плата. Веќе 80.000 вработени наши сограѓани работници во различни дејности и индустрии земаат 18.000 денари минимална плата, а дополнително државата го субвенционира делот врзан за придонеси. Од податоците за оваа компанија, платите овде во просек се поголеми од просечната плата во државата, што е за поздравување, а исто така на сите вработени им се на располагање и дополнителни, исклучително важни бенефиции, а тоа е покривање на трошоци за здравствени потреби, доколку за тоа, не дај Боже, се јават потреби, и исто така покривање на дополнителни финансиски средства на крајот на годината, што навистина се работи за едно добро управување со човечките ресурси во компанијата. Благодарение на нови политики, продолжуваме да ја намалуваме и стапката на невработеност. Во првите 3 месеци од годинава стапката на невработеност е падната на сега нови веќе историски минимум од 14,8%, за разлика од претходниот квартал кога беше 15,2%. Свој придонес во ова намалување на невработеноста има и компанијата МАК-ТАБ, која што минатата година во време на криза од пандемија отвори нови 90 работни места
и сега вработува над 500 инженери и стручни лица од Пробиштип, но и од други градови во регионот, како што се Кратово, Свети Николе, а исто така веќе има и вработени кои што од Скопје инженери работат во оваа фабрика. Тоа е многу значајно за поддршка на локалната заедница, но и за учество во вкупниот раст на економијата во земјата. Ние како влада секогаш сме подготвени да го стимулираме развојот на компаниите, кои покажуваат проактивност, резултати, вработуваат и предонесуваат за развојот на националната економија, а преку нашиот состанок кој што денес го имаме тука, го потврдуваме и отворениот диалог кој што секогаш го имаме со сите компании во државата, а особено со оние кои што вработуваат на вистина голем број на лица и остваруваат голем извоз од државата во странство. Ви благодарам.